Полициски службеник доби кривична, издавал решенија за право на привремен престој на седум странски државјани. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди при Министерството за внатрешни работи до Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, специјализирано одделение за гонење на кривични дела сторени од лица со полициски овластувања и припадници на затворската полиција, поднесе кривична пријава против РН поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, несовесно работење во службата по член 353 В од Кривичниот законик. Пријавениот полициски службеник во Регионалниот центар за гранични работи Исток во два наврати во декември 2024 година и во пет наврати во април 2025 година постапил спротивно на законските прописи и на седум странски државјани апликанти издал решенија со кои им се одобрува правото на привремен престој на територија на државата и покрај тоа што по извршени безбедносни проверки било утврдено дека претставуваат закана за јавниот поредок, националната безбедност, јавното здравје и меѓународните односи на Република Македонија.